44 години по создавањето на хидросистемот Стрежево од ова предпријатие денеска беше објавена информацијата за нов исчекор во нивната дејност, промовирана беше фотонапонската централа со моќност од 500 киловати на локацијата Брана Стрежево. Посведочија поранешни вработени директори, членови на досегашните управни одбори, професионалци кои се вградиле во овој проект од зародишот на идејата до конечната реализација. Овој проект е показател дека комбинацијата домакинско работење со иновативност во работењето дава резултати, рече денеска министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска. Фотонапонската централа е најновиот резултат на раководството и вработените во Стрежево и покрај користењето на водата за производство на електрична енергија, овде се започнува со користење и на сончевата енергија. Тоа гарантирано ќе води до понатамошен развој на капацитетите за користење на обновливите извори на енергија. Таа подсети дека проектот се реализирал со упорност пред предизвиците од сите кризи од 2019-та наваму, па од тука е посебен чин на одговорност, патриотизам, за тоа што се вложува во развојот на собствената држава, во енергетска стабилност и иднина на новите генерации. Са голема пофалба е тоа што и покрај кризите во изминатите години, кои силно се одразија врз економијата, предпријатието со собствени средства ја разви оваа капитална инвестиција. Јавното предпријатие Стрежево е првото предпријатие формирано од владата кој изградило фотоволтаична централа на земјата и добиеното производство ќе го продави на слободниот пазар. За капацитетот на ФЕЦ Стрежево 1 споруваше директорот Менде Граматковски. Со оваа инвестиција започнуваме и процес на искористување на сончевата енергија како обновлив извор за добивање на електрична енергија покрај досегашното искористување на водата од 5-те мали хидроцентрали. Оваа инвестиција не е приватно партнерство и не е градена со кредит. Централата е изградена со собствени средства во вредност од околу 30 милиони денари со моќност од 500 киловати на локацијата Брана. За оваа централа имаме добиено и премиум тарифа од владата преку Министерството за економија со вредност од 14 евра за мегават час. Ова е првата изградена фотоволтаична централа со можност за изградба и на втора централа од ваков тип со оглед што имаме добиено дозвола за изградба на 1 мегават. Основните технички карактеристики на Стрежево 1 се 1248 монокристални фотонапонски панели, 6 инвертори со моќност од 440 киловати, енергетски трансформатор 630 киловати, преносливо ниво 35,0,4 киловати и годишно производство околу 700.000 киловат часа. Фотоволтаичната централа беше идеја и на предходните раководства, но добри идеи се само они идеи кои ќе се реализираат. Инвестиционната одлука за овај проект е добро осмислен чекор, реален и рационален, еколошки одобрен со обликована јасна визија како приоритетен проект со собствена развојна компонента. Во името на Стрежево, директорот Граматковски изрази благодарност на сите поединци и институции кои се вложија преку поддршка и ставање на своите стручни капацитети на располагање во сите фази на реализацијата на овој проект, а тука особено им се заблагодари на Министерството за економија, Министерството за транспорт и врски, Агенцијата за енергетика, Општина Битола, професор доктор Љупчо Трпезановски, управниот и надзорниот одбор на Стрежево.